дискриминирачки, јас само тоа можам да ви го кажам. Нема проблем, еве ти. Не ми треба мене ваша. Јас ќе ве пријавам преку комора, да не преку Министерство за правда. Секаде. Невладина организација. Само има многу граѓани, има незадоволни. Оти државата е наша, од вас. Што од нас? Од вас. Вас најдоа да ви се жалат? Да, кај нас. Ние сме официјални. Ние имаме 3200 барања веќе, затоа што не му излегувате во пресрет. Не, голема грешка правите. Голема грешка правите. Слободно, имате институции. Имаме, ние ќе преземаме действија, веќе одскоро се Од граѓаните. Баш. Да. Па и ние за граѓаните работиме. Никогаш, никогаш не сте. Оти не станавте адвокат. Молим? Оти не станавте адвокат. Ќе станеме и адвокати. Станете. Еве имаме две сега, ќе спонзорираме, стипенди даваме. Тоа е башка. За магистратури. Тоа е башка магистратура. И секогаш ќе се бориме за граѓаните. А ви не сте за граѓаните. Никогаш не сте биле. Е, за ова ќе видиме. Дали не сме били или вие па се најдовте добродушни. Молим? Како вие се најдовте? А вашето име како е? Виолета. Презиме? Ангелевска. Добро, мило ми. Не, ни мене мило ми е, само не на ваков начин. Молим? Да контактирам. На како? Вие дојдовте на ваков, јас не дојдов. Зошто вие со претседателот на адвокатска заедница не стапивте во контакт? А зошто тој не дојде да ни каже дека има таква замолба? Ама вие требаше да се стапите заеднички. Ние имаме проблем. Ние сме официјална институција. Ние имаме проблем. Што имате проблем? Проблем во државата. Бесплатна правна помош вие да давате. Да. Ова никаде го нема, да ви го кажам право. Нема проблем. Вие како невладина можете се да работите, ама бесплатна правна помош во никој случај не смеете да делите. А знаете дека имаме две невладини што законски си дава бесплатна правна помош? Кои се? Наши. Кажете. Ќе ви кажам. Е, и тоа нека се дознае. Па тоа се знае, си има сајт, си има се. Министерство за правда кажа кој се може да биде. Кој? Кој се може? Министерство за правда. А зошто народ, а зошто народ? Дават. Па дојдете кај нас, имаме ние волонтери адвокати. Што, јас да дојдам кај вас волонтер? Да. О, молим те. Па што сте толку? Што сме? Па дојдете. Ама вие не смеете бесплатна правна помош да делите. Па вие можете се да работите. Фатиме некој што не се налакомил на пари, за да ни Чуте, мало си, уште не си запливано во овие води, не залетувај многу. Не залетувај. Јас сум само волонтер. Јас се Независно.